Рече се една година по подпишување на договорот и поставување на камен темелникот. Се уште не е почната помпезно најавуваната изградба на фабриката ЕГО за производство на електрични автомобили во Тирстетова. Владата тогаш се пофали дека изградбата ќе почне за 6 до 8 недели, но 11 месеци подоцна завршени се само подготвителни работи. Според директорот на ТИРС Деспотовски, владата ја кочи работата бидејќи се уште не дале согласно за користење на земиштето под закуп. Во моментот да топката ќе владата, очекуваме согласно со владата за давање под закуп на земиштето. Веднаш потоа, значи обврската ќе биде наша, значи на дирекцијата да направи подготовка на земиштето бидејќи теренот таму е. Мислам, не е тоа новина, тоа е целата зона е под ризик, да кажеме, од поплава. Подготвителните работи се веќе завршени, имаше тестирање на земиштето и така натаму, така да кога гледаме така веќе во тој сегмент и се почнете, меѓутоа не сакам така гледам. Кој ќе видиме багери на градежни машини на самата локација, можеме кажеме да почнат. Предречи се една година, на 13 август 2022, во Тирстетово се собраа министри и високи функционери од ДУИ, кои ветуваа отворање на 3 до 4.000 нови работни места, а од старт требаше да се вработат 890 лица. Се најавуваше милионска инвестиција вредна вкупно 130 милиони евра со државна помош од една третина. Германската компанија треба да се протега на површина од 60.000 квадратни метри, зашто треба да се спојат 4 парцели, но на терен се уште ништо. Директорот на ТИРС не сакаше да прецизира кога би добиле согласност, но порача дека премногу време се губи во административни процеси. Бидејќи навистина не мислам дека треба трошиме време у преписки, мислење и така натаму, бидејќи во другата страна имате приватен сектор кој што работи со пари и со време. Инаку ТИРС зоните во изминатите 6 месеци ја надминаа бројката од 17.000 вработени, а од почетокот на годинава биле постигнати договори во вредност од над 280 милиони евра.